Не треба да се брза со заклучоците. Прво анализите, а потоа одлуката која ќе биде во склад со интересите на државата, одговори премиерот Груевски на прашањето на претзеничката сол за Грчева, зошто не се разрешени првите луѓе на УБК и МВР во случајот прислушување, бидејќи според неа безбедносниот систем е колабиран. Она што најмногу ме загрижува е што никој досега не ја оспори автентичноста на снимките. Ке кажете, чекате, тоа ќе биде во судска постапка. На кои судови? Она што уште повеќе ме загрижува, дека сме сведоци на тотален распад на безбедносниот систем. Значи, кај нас, безбедносниот систем е отворена книга во која што не само секој може да прочита што сака и да сними што сака, туку и да допише по потреба. Ние се уште не ги знаеме сите снимки, што ако некој ги допишува внатре? Во овој момент не треба да се брза со било какви одлуки на тој план, дека треба да се сочека во една транспарентна постапка да се утврдат фактите, деталите, да не се суди никој однапред, да се види што се случувало точно, што се сите анализи, па потоа на крајот да се носат одлуките. Секако одлуките ќе бидат во склад со интересите на државата и со интересите на граѓаните на Република Македонија. Претзеничката Грчева го праша и министерот за здравство Никола Тодоров дали ќе си понесе одговорност за смртта на 12 годишната Тамара. Јас во изминатиот период повеќепати одговорив на ова прашање, кое што ми беше поставено неколку пати досега на разли од и од медиумите и на мои гостувања на емисии. Инаку би прокоментирал еден сегмент во вашата дискусија кој што го нотиравте, тоа е дека Македонија е на последно место во Европа за здравството. Тоа е комплетно неточно. Доказ за тоа се е последниот извештај кој што се објави и во кој што Македонија има најголем скок било кога од било која земја. Ако еден министер прави повеќе од тоа што може, а деца умираат на 12-13 години, тогаш тој министер не може, значи, да направи многу. Тоа е, како да ви кажам, логичка грешка. Колку за рангирањето? Таму по една ставка се рангира. Колку сте бризгале пари најмногу? Тука сте највисоко рангирани кога ќе се разложат сите индикатори. Дали сте ја погледнали или таа паушална вака не ви е важна? На НХС рангирањето, последна е Македонија, во квалитетот на здравствени услуги. Претениците од ВМРО-ДПМН се интересира како ќе се реши долгот на градот Охрид од над 40 милиони евра и кој ќе ја понесе одговорноста за големата презадолженост.